Предстојните Великденски празници се убав повод за краток одмор на македонците. За овој продолжен викенд граѓаните ќе можат да посетат некоја туристичка дестинација во нашата држава, но и странство. На тема каде ќе патуваат нашите сограѓани за овој празник, но и какви се очекувањата за предстојната туристичка сезона, разговараме со председателот на туристичката угостителска комора Аркан Керим, кој посочи дека најпродавани тури годинава се автобуските и авионските тури за Будимпешта. Сред на Великденските празници, македонските граѓани оваа година значи, многу ќе патуваат со автобуски и авионски тури. Пред се, најпродавани тури се турите, автобуските тури за Будимпешта, авионските тури за Будимпешта. Исто така, значи, автобуски тури има за Краков, Атина, има за Санторини, има за Венеција, има за Монте Карло автобуски тури, потоа авионски тури има за Дубај, Анталија, има за Барселона и сите овие дестинации. Исто така, значи, има голем број на индивидуални резервации во хотелски капацитети на Халкидики во Грција и во Бугарија, во Бањите, Сандански, исто така и во Банско. Значи, голема понуда има од страна на македонски туристички агенции и во последен момент, last minute, на некој начин успеа да се пополнат овие аранжмани. Ова година очекуваме раст од 20% на бројот на туристи, значи и да домашни и на странски гости. Мораме да бидеме оптимисти во овие тешки времења. Значи, растот се должи на тоа што Македонија перманентно нуди една интересна понуда на пазарите, потоа стимулансот што се дава на туроператорите за подигнување на пакетите, поголем број на пакети, значи субвенциите, исто така имаат свој удел. Исто така, значи, овие авионските летови што се од и кон Скопје од страна на унгарскиот авиопревозник Визер, значи, имаат свој ефект. И со години наназад се зголемува бројот, значи, на туристи кои што доаѓаат во Македонија. И тоа е за поздравување.